Општина Карбинци може да им ги одземе веќе купените парцели на сопствениците во индустриската зона, затоа што ги пробиле сите рокови за градба. Од околу 13 потенцијални инвеститори, само 30 на сто имаат извадено одобрение за градба или се во фаза на градење. Останатите веќе добиле опомени од општината за плаќање на казнени поени поради непочитување на договорот и условите за градба. Индустриската зона овде кај селото Таринци е распродадена, односно сите овие платеви кои што се урбанизирани претходно се распродадени некаде до крајот на 2020 година. Она што го имплицираме ние како општина е да се почитуваат роковите за градба, а до сега дел од нив имаат извадено одобрение за градба и согласно тие одобренија се во почетна фаза или веќе се изградени. Доколку и по три испратени опомени, реакција од инвеститорите нема, тогаш следува одземање на плацевите. Меѓутоа, поголем дел од овие плацеви кои што се оттуѓени во тој период не го испочитувале рокот за аплицирање на одобрение за градба и веќе им тече оној рок кој што, оној период кој што треба да плаќаат и казнени пенали, односно треба да плаќаат казна за тоа што не извадиле одобрение за градба. Согласно договорите, онаа сума која што треба да ја вратат, да ја вратиме, тоест као општина, е во висина од 20% од сумата која што ја купиле, која што купиле земјиштето. Просторот е предвиден за лесна и незагадувачка индустрија. Општината лани асфалтираше две улици во оваа индустриска зона, изградени се тротоари, како и атмосферска канализација. Во реализација на проектот беа инвестирани 9 милиони денари од буџетот на општина Карбинци.